ovde tuka zajedno. Makedonci, Албанци, Турци, Роми, Бошњаци. Ја испраќаме силната порака дека само една поделба има во Македонија. Народот на едната страна и тесната група на чело на Груевски на другата страна. Има и само едно решение. Ние граѓаните кои ги споделуваме истите проблеми, се будиме со истите грижи како да си го прехраниме семејството, кои тагуваме со иста болка по децата што ни го напуштили огништето, кои со ист трепет се плашиме да ни не исклучат струјата, да ни не блокираат сметката, да не ни го затворат дуќанот, да не ни дојде до ни, од нигде никаде некоја огромна казна со илјадници евра. Исто пиеме непречистена вода зашто немаме ни пречистителна станица во Гостивар. Да им кажеме на тие од другата страна, доста е. Ниту јас би бил тој кој што сум, ниту СДСМ би била таа која што е, ниту пак Гостивар би било тоа што е, ако на собствените сонародници и ваши сограѓани албанци не им се обратам на мајчиниот јазик. Тандеруар, сот кату на Гостивар, сиде на периоден че калјој, кишим растин, та да джони се си патриотот. Еден га њора он, еден га она тјетер, манипулојн ме пополин, си вједин га пополин, крим, корупцион, офенди ме, курдисијата процесе ве дјушоре, ве кута дичка. Вчера еден мој пријател, кој знаеше дека денеска ќе се обратам во Гостивар и знаеше дека еден дел од говорот ќе биде на албански, ме праша дали ќе има превод. Ме насмеа, ама не му одговорив, па еве сега. Борбата против криминалот нема потреба од превод. Борбата против корупцијата нема потреба од превод. Борбата против неморалот нема потреба од превод. Борбата против мафијата нема потреба од превод. Борбата против автократијата и декратурата нема потреба од превод. Борбата против оваа власт на ВМРО, ДПМН и ДУИ нема и никогаш нема да има потреба за превод, бидејќи ние зберуваме со еден ум, со една желба и со една цел, да го вратиме човековото достоинство на сите граѓани на Република Македонија. Да живее Македонија! Добро вечер, добри луѓе, добро вечер, гостопримливи луѓе, добро вечер, Гостивар. Македонија е исправена пред крстосница на минатото, на сегашноста и на иднината. И затоа денеска таа мора да се соочи со една голема вистина и со една исклучително важна работа. Таа работа се вика вистината за Македонија, Евертета пер Македонине, Македонија нин герчеклери, истина о Македонији. Без разлика како звучи на различни јачини, таа е единствена и неприкосновена. За разлика од вистината, лагата денеска во Македонија има едно име изговорено на сите јазици. Се вика Никола Груевски. Како и да го кажувате на било кој јазик, Никола Груевски е денеска лагата во Македонија. Затоа, почитувани пријатели, ајде вака да направиме една паралела. Ако ви е расипан автомобилот, ќе повикате автомеханичар. Ако ви е расипан дома електроапарат, шпорет, електроинсталација, ќе викнете електричар. Ако ви е расипан водоводниот систем, ќе викнете водоинсталатер. Но ако власта во државата ви е расипана, нема нешто што може да ја поправи, нема чајре од поправка. Единствено решение за спас на државата од расипана власт е таа да се најде на буништето на историјата. Ги гледаме овие 2,5 месеци, како власта се мачи и се обидува со глупави тези да се спротистави на вистината за Македонија. Измислува тактички опреми, не знам какви жолти комбиња, странски служби,
па вели разговорите се лепени, прелепувани, креирани, монтирани. Понатаму продолжи со уште еден куп глупави тези и денеска една од најглупавата теза која што ја шират велат, разговорите се само разговори, а ништо нема во пракса реализирано од тоа што тие го зборувале. Дали рушењето на Коспос е само разговор? Дали влегувањето во општина Центар е само разговор или не се случи во реалност? Дали тендерите и криминалите од милиони евра се само телефонски разговор? Дали местењето на суди и обвинители и неправични и незаконски судски одлуки е само разговор? Дали разговорите за време на изборите не се нашата сурова реалност? Дали состојбата во медиумите не е копија на објавените разговори? Пред вистината и боговите молчат, а ќе замолчат и тие кои што до вчера се сметаа за богови. Виде Груевски што значи вистината и денеска на полупразна сала во Охрид мораше да зборува. Е тој срам денеска го доживеа. Ебре Груевски, зарем не ги гледаш реките од народ на мултиетничките протести на средношколците и студентите? Зарем не ги гледаш реките од народ на конорарците? Зарем не ги гледаш како центарци го гушкаат ГТЦ за да го заштитат од тебе, бе Груевски? Зарем не ти е јасно, бе Груевски, дека ќе ја гушнеме заедно ние цела Македонија за да ја заштитиме од тебе и од тие до тебе? Рамо до рамо, и македонци, и албанци, и турци, и срби, и роми, и бошнаци, и власи. Сите заедно ќе гушнеме Македонија за да ја спастриме на сигурно, далеко од твоите валкани и нечесни раце. И немој да те лаже умот да го гибаш заедништвото во Македонија. Оти заедништво ќе се случи. Народот е единствен како никогаш порано, сплотен во борба за слобода, демократија и правда во нашата Македонија.